Минатогодишниот извештај на Пентагон за неидентификуваните летечки објекти тврдеше дека од 144 проучени случаи со вакви објекти, објаснети биле само 1. 143 инаку пријавени случаи само од припадниците на американската војска воопшто не биле разјаснети. Ник Поуп ги поминал раните 90-ти години истражувајќи го феноменот НЛО, работејќи во Министерството за одбрана на Велика Британија. Тој вели дека е убеден дека 2022 ќе биде сеизмичка година за феноменот НЛО. Американските власти сега има нова кратенка наместо НЛО, УАП или Unidentified Aerial Phenomena или пак неидентификувани воздушни феномени. Цитирајќи го извештајот на Пентагон за проблемот со НЛО, Поуп изјави дека чувствува вистинска желба на Американското Министерство за одбрана и разузнавачката заедница на земјата сериозно да го свати ова прашање. Мислам дека ќе видиме конгресни сослушувања за НЛО, исто така мислам дека ќе видиме објавување на повеќе американски воени фотографии и видеа од НЛО и сродни документи. Дел од тоа може да дојдат преку свиркачи, но голем дел од тоа може да биде објавено и од самата влада или војска, или проактивно или како одговор на барањата според Законот за слобода на информации, вели Ник Поуп. Тој исто така посочи дека конечно ќе видиме повеќе сведоци од висок калибар да се појавуваат во јавноста, вклучувајќи пилоти на комерцијални авиокомпании, воен екипаж, радарски оператори и разузнавачи со директно познавање на оваа тема. Слично размислува и Леонард Дейвид, автор на книгата наречена Moon Rush, A New Space Race, тврдејќи дека заедничките напори за истражување на НЛО феноменот може да ја направат оваа година пресвртница. Од американската војска, Конгресот со закон побара формирање на единица за проучување на НЛО феноменот и војската адекватно одговори на тоа барање со создавањето на токму таква нова единица. Прекрасно е да се биде жив во ова време. Заклучокот е дека нашето доаѓа наскоро. Не можете да имате толку многу луѓе кои прават толку многу истражување и сето тоа да биде залудно. Во одреден момент ќе имаме слив на научни податоци што ја поддржуваат веројатноста дека има многу вонземски цивилизации. Мора да почнеме да мислиме дека не сме сами. Колкава е гужвата таму горе? Прашува Дейвид. Долго очекуваниот извештај објавен од Министерството за одбрана на САД на 25 јуни 2021, како што веќе кажавме, покажа дека 143 случаи војската не може да ги разреши. Исто така, вонземјаните не се исклучени како потенцијален извор. Документот на 9 страници објавен од канцеларијата на директорот за национално разузнавање ODNI на САД, чија цел е да му даде на Конгресот увид во тоа како владата ќе се справи со поцелосен извештај за проблемот со НЛО. Исто така беше голема пресвртница кога е во прашање овој феномен. Токму тој натера група конгресмени да предложи нов закон за формирањето на таа нова канцеларија или единица за проучување на НЛО феноменот од страна на војската. Најмокниот телескоп некогаш изграден и лансиран во Вселената е наменет да ги истражува самите почетоци на универзумот, но тоа не е единственото нешто што ќе го прави Джеймс Веб на НАСА. Нова студија сугерира дека обсерваторијата вредна 10 милиарди долари исто така би можела да наблюдува вонземски живот врз основа на загадувањето на воздухот на планетите. Студијата спроведена од Научниот институт за вселенски истражувања во Сиетл ја разгледувал и оваа можност и вели дека Джеймс Веб би можел да пронајде и вонземски цивилизации. А кога е во прашање овде на нашата планета големиот феномен со неидентификуваните летечки објекти, секогаш вреди да се слушне што има да каже поранешниот истражувач на НЛО феноменот и тоа во рамките на американската војска во програмата Advanced Aerospace Threat Identification Program од 2007 до 2012, Лу Елизондо. Докаде стигна проучувањето на НЛО феноменот сега? Тој вели: You have, true bipartisan support. You have people on opposite end of the aisles who probably wouldn't even look at each other under normal circumstances, co-sponsoring law on a topic of one that involves UFOs of all things, right? So it's working, and these are
big time politicians like Gillibrand and Marco Rubio and Congressman Tim Burchett and Gallegos and there's a laundry list. And by the way, that coalition's growing. And so it's going to make it increasingly difficult if anybody wants to try to push the if you will, the proverbial genie back in the bottle. I don't see how that can happen at this point. I think we can. The only direction we can move now is forward. I don't see this ever getting back into the bottle. I think we have reached disclosure that people were looking for, and I think now we're shifting into something new, which is understanding. So we've disclosed the reality; they're real. We don't know what they are yet. Now we are shifting into a new paradigm and a new era where we now have accepted the reality of these things. Now we just need to figure out collectively what we want to do about it. Сега членовите на Конгресот се информирани за ова прашање на редовна и рутинска основа, исто и нивните вработени. Сега имате политичари од двете партии кои што заеднички предложија закон за НЛО и групата на конгресмени постојано расте. Стигнавме до објавата на вистината или disclosure и сега сме во фазата на разбирање на феноменот. Значи, веќе е објавено дека тоа е реалност, дека се вистински, но дека не знаеме што се. Сега сме во нова парадигма и нова реалност, во која знаеме дека се вистински и сега треба колективно да одлучиме што ќе направиме во врска со тоа, вели Лу Елизондо. Тој вели дека повеќе нема потреба да бараме она што НЛО истражувачите го нарекуваат disclosure, дека веќе сме го добиле тоа. I think we need to stop looking at, at this point, well, when are we going to have disclosure? You've had it. It's there. It's now law. It's that we are past the Rubicon on that. So if you're looking for it, then you're wasting your time because we've already had that. We are now at a point where our government, our senior elected officials, our senior intelligence officials, our senior defense officials have all acknowledged the reality. It's real. Okay, so now, let's move on. Where do we go from here? Повеќе не треба да бараме некаква објава на вистината за НЛО. Тоа веќе го добивме. Војската призна и сега имаме и закон за тоа. Сега сме во точка во која нашата влада, нашите владини избраници, челници од разузнавањето, челници од одбраната и сите ја признаа реалноста дека феноменот е вистински, дека постои. Сега треба да мислиме за следните чекори, вели Лу Елизондо. И уште поинтересно, што мислат конгресмените за ова? Поконкретно, еден од конгресмените кој отворено зборува за оваа тема и е поддржувач на оној закон со кој се создаде новата единица за проучување на феноменот НЛО, а тоа е конгресменот Андре Карсон. I think that this topic is something that has been placed in the science fiction category. However, the occurrence of UAPs near our military bases has been documented and poses a national security threat, especially since so much about them is virtually unknown. They could be a form of technology that we don't have or from another place, which is concerning. And yes, it might even be extraterrestrial life forms. The problem is people want to know and they want answers. Last year, I conducted a closed hearing on this issue on the House Intelligence Committee, where I serve as the chairman of the Counterterrorism Subcommittee. And I'd like to have a public hearing this year so we can have a larger discussion about this without compromising our national security concerns. Мислам дека оваа тема беше ставена во категоријата научна фантастика, но случувањата на неидентификувани воздушни феномени во близина на нашите воени бази се добро документирани и се закана за националната безбедност. Најмногу ради тоа што скоро ништо не се знае за нив. Тие би можеле да бидат некаква технологија што ние ја немаме или е од некое друго место, што е загрижувачки. И да, можеби се и вонземски животни форми. Луѓето сакаат да ја знаат вистината, сакаат одговори. Знаете, минатата година имавме затворено сослушување во Комисијата за разузнавање во Конгресот токму на оваа тема, каде што јас бев председавач и би сакал да имаме и јавно сослушување оваа година, за да имаме јавна дискусија за ова. Вели конгресменот Андре Карсон. А тој не е единствен кој вака отворено зборува за феноменот НЛО. Всушност, сега ниту еден конгресмен, ниту еден владин портпарол или портпарол на војската
повеќе не се срами да го употреби зборот вонземски или неидентификувани летечки објекти или неидентификувани воздушни феномени. Сега со лес и без никаква стигматизација во високите политички и воени кругови во Америка и општествени кругови се зборува јавно на оваа тема. Јавно се зборува и во Конгресот, се носат закони и бројни конгресмени редовно се информирани за случувањата со неидентификуваните летечки објекти, најмногу во близина на воените инсталации на САД. Во неколку години целата парадигма се промени и она што до само пред неколку години беше јавно исмејувано, сега се сваќа како реалност и вистина и сега се преминува на следните чекори, соодветно низ владени и воени институции, да се проучи феноменот и да се дојде до повеќе информации за него.